Изледувањето на Азизи кој што лошо интервенираше, Еласица доаѓа до рано, Восо против Шкупио, 1:0, и едноставно се исплати тој притисок кој што го наметна од стартот на самиот меч. Се разбира, не знам дали доаѓа до вас овој аплауз од присутните овде на стадионот Младост, кој што реков со нетрпение го очекуват. Да видим оваа ситуација уште еднаш, и излезе овде Азизи, греши топката. Савиш,